Синоќа во 21 часот и 25 минути во СВР Штип е пријавено дека во угостителски објект на градскиот плоштад во Штип било пукано со пиштол кон Е.О. од Република Турција, пошто сторителот побегнал со возилото. Повредениот бил пренесен во Клиничка болница Штип, каде што во 22 часот и 10 минути починал. По превземени мерки и активности, при што бил употребен и дрон, во близина на наплатната рампа Миладиновци, полициски службеници од слобода ги лишиле К.К. од Република Турција, за кој постои сомнение дека е сторител на делото, како и А.Х., Т.М., О.М. и А.О., сите од Република Турција, поради сомнение дека му помогнале на К.К. да побегне од местото. Имено во 22 часот и 15 минути на наплатната рампа Миладиновци, во заедничка акција на СВР Штип, СВР Скопје и сообраќајната полиција, било запрено патничко возило БМВ со штипски регистарски ознаки, во кое биле А.Х., Т.М., О.М. и А.О., при што А.Х. се дал во бегство, а другите лица биле лишени од слобода. Набргу по превземени мерки, тој и сторителот К.К. биле пронајдени и лишени од слобода. Сите лица биле задржани во полициска станица и по целосно документирање на случајот, во координација со јавен обвинител, против нив ќе бидат поднесени соодветни пријави.